Државниот просветен инспекторат ќе ги проверува наводите од анонимната представка испратена до оваа установа и до медиумите дека раководството на техничкото училиште во Битола му ги вратило документите на дете со ретка болест кое се запиша во прва година во насоката техничар за моторни возила. Од ДП и за Телма потврдија дека ќе бидат испратени инспектори да извршат надзор во училиштето по анонимната представка во која се наведува дека мајката е контактирана од раководството да дојде во училиштето и да си ги подигне документите. Денеска во техничкото училиште во Битола од страна на раководството на училиштето се случи класичен пример на дискриминација на штотуку запишен ученик од прва година. Се работи за дете со џудже страст кое успешно се запишало во ова училиште во насоката техничар за моторни возила и денеска била повикана мајката да ѝ ги вратат документите, оти детето немало да може да извади моторот автомобил. Но раководството на техничкото училиште Ѓорги Наумов во Битола целосно ги демантира ваквите наводи и обвинувања за дискриминација, вела дека мајката била повикана за да ја информираат за начинот на изведување на наставата во училиштето и праксата во компаниите, за да биде заштитено нејзиното дете од ранлива категорија. Тврдат дека по разговорот мајката одлучила да ги подигне документите, за што потпишала и изјава. На мајката покрај за профилот машински техничар за моторни возила и беа кажани и условите во другите профили, како и специфичниот начин на реализација на практичната настава. Нашата цел беше да се заштити детето и да се превенираат евентуални несакани последици. Одлуката на мајката да ги подигне документите беше лична. Ако таа одлучеше и покрај тоа што ѝ беше објаснето ризикот за здравјето на незиното дете, тоа да остане во ово училиште, ние ќе почитувавме таа одлука. Од Средното техничко училиште додаваат дека кај нив се почитуваат правата на децата и се спроведува инклузивна настава, а велат отворени се повторно да разговараат со родителот и подготвени се повторно да го запишат ова дете од ранлива категорија кај нив. Телма контактираше и со мајката на ученикот, но не сакаше да зборува за настанот за кој со анонимен допис тврди дека дете со хендикеп е дискриминирано и испишано од техничкото училиште, а раководството вели дека мајката сама ги повлекла документите.